Производителите на агрегат добиваат поголема одговорност во контролата на квалитетот на своите производи. Ова е предвидено со новите законски измени во Законот за градежни производи. Досегашниот атест во целост ќе се замени со изјава за својства. Тоа значи дека самиот производител издава потврда за квалитет, а доколку се случат отстапки од гаранцијата, производителите ќе сносат санкции. Имплементацијата на новиот закон обврзува производителот во целост да е одговорен за производството, оценување и потврдување на сообразноста на градежниот производ. Во почетокот можеби ќе имаат некои потешкотии додека се организираат со, да речеме, еден дел сопствена опрема за испитување, да не одат цело време за честите испитувања во надворешна лабораторија, а понатаму ќе им биде многу полесно, затоа што нема секои 6 месеци да одат да бараат атест до овластена институција, туку ќе можат својата изјава за својства да приложат, а во сертификационото тело да ги приложат документите и доказите дека одржуваат фабричка контрола на производство. Производителот на агрегат треба да поседува сертификат за фабричка контрола на производството, издаден од страна на именувано тело за сертификација на градежни производи, за да може да изготви изјава за својство. Државната пазарна инспекција исто така е вклучена во контролата на квалитетот на производот.